Градот Скопје во соработка со Агенцијата за храна и ветерина работи на изнаоѓање на системско решение за превенција и спречување на инциденти поврзани со напади на граѓани од страна на кучиња без разлика дали се работи со кучиња штитници или кучиња кои што имаат собственици. Единствениот начин системски да се реши овој проблем е преку обезбедување на контрола на бројот на уличните кучиња по пат на хумано и одговорно времено стационирање и третирање на животните. Истовремено, бараме системско решение за целосно регулирање на одговорностите на собствениците на домашни миленици во насока на спречување на ваквите инциденти. Работиме на чипирање на сите кучиња во соработка со Агенцијата за храна и ветеринарство. Овој процес кој одзема релативно долг временски период и заради тоа апелирам на разбирање од страна на граѓаните. Се работи за проблем кој подолго време е игнориран и запоставуван од страна на претходната владеачка гарнитура. Градот, во соработка со три здруженија за заштита на животните, минатиот месец формираше работна група за следење на состојбата во работата на стационарот Вардариште и хуманиот третман на уличните кучиња. Оваа група заедно со здружењето веќе изработи извештај со препораки за трајно решавање на проблемот. Препораките од овој извештај заедно со препораките на Агенцијата за храна и ветеринарство ќе влезат во програмата и буџетот на градот за 2018 година. Овие системски решенија истовремено ќе ја зголемат и безбедноста на граѓаните и заштитата на бездомните кучиња. По инцидентот поврзан со каснување на повеќе граѓани од напуштено расно куче, забележано е поставување отров од страна на најсовестни граѓани на фреквентни локации низ Карпош, Центар и Аеродром. И повикуваме овие граѓани итно да престанат со поставување на отров за кучиња, од причина што со тоа прават повеќе кривични дела поврзани со насилство врз животните и предизвикување на општа опасност. Освен бездомните кучиња кои по конзумирањето на овие отрови умираат во агонија, постои можност да биде доведен во опасност и животот на нашите деца, кои што често се играат во парковите, каде што се расправа вакви отрови. Во таа насок, ги повикувам сите граѓани кои ќе приметат расправан отров во околината и милица кои го расфрлаат ваквиот отров. Веднаш да пријават во полиција со цел да избегнеме предизвикување на опасност од поголеми размери. Согласно нашите информации, до сега во МВР се пристигнати само две пријави, од кои едната се однесува на пронајдени две отруени кучиња, а другата на непознати лица, кои што биле забележени како оставаат отруени. Инциденти имало и ќе има. Меѓутоа, животните не ни се непријатели. Треба да се гарантира нивната благосостојба, истовремено и безбедноста на граѓаните, нивната заштита од вакви и слични напади нам е приоритет. Фокусирани сме на овој проблем и се надевам дека во најкраток можен рок имаме финално решение на проблемот. Благодарам.